здраво. Ова е најновото издание на емисијата Light. Вака понеделнички ве сервиравме многу интересни содржини со кои се надевам дека ќе го задржиме вашето драгоцено внимание. Едната од нив се однесува на Autodesk Македонија. Тие во Штип го заокружија и вториот циклус курсеви кои што ги организираат за различни области, како на пример за архитекти, информатичари и така натаму и така натаму. Зашто станува збор, точно ќе дознаете секако доколку останете со нас до самиот крај. Започнуваме по краткиот джингл. Ексклузивно во Light денес ви ја презентираме формулата за љубов. Кога се луѓето во прашање, повеќето веројатно би се согласиле дека математичката пресметка е најомразеното нешто. Ама оваа пресметка ќе ви биде интересна. Ви ја презентираме формулата за љубов. Благодарение на неа ќе можете да пресметате колку ќе ви трае љубовта со моменталниот партнер. На местото каде што е ознаката L во формулата, ќе го добиете крајниот резултат или предвидената должина на врската. На местото Y, ќе го ставите бројот на годините во кои сте се познавале пред да се започне вашата врска. На местото каде што се наоѓа P, го представува бројот на партнери кои го имале двајцата партнери и тоа собрани. HM, овде треба да се стави оценка од 1 до 5, која момчето ја дава за врската. MF, оценка за девојката во врската, за тоа колку придава значење на финансиите во врската. На местото каде што стои J, се одбележува дадената оценка за хуморот од двајцата партнери. G, збирна оценка која партнерите ја даваат за изгледот. SM и SF се ознаките кои ја покажуваат вредноста на сексот низ бројчена вредност. На местото со SM се дава вредноста од момчето, а на местото на SF на девојката. На местото на L се дава оценка за важноста на добрите родителски парови. На C оценка за важност на децата во врската. Заедничка. Да напоменеме уште еднаш. Рангирањето се прави со оценка од 1 до 5 и како за пример, ако добиената вредност е 3, врската ќе биде со просечен век од 22 години. Дали сте се запрашале како реагираат момчињата кога девојките ќе останат без горниот дел од својата гардероба? Девојка оди во теретана и дига тегови. Бара помош од момците наоколу да ѝ помогнат. Одеднаш, неочекувано, таа останува без горниот дел од опремата. А како момчињата реагираат на ова? Погледнете. Уште еден добро заокружен циклус на Autodesk Македонија. Курсеви кои што се потребни за архитектите, информатичарите, но и за многу други професии. Се подготвува и третиот. Деталите ги имаме во продолжение. Autodesk Македонија успешно го реализираше и вториот циклус курсеви наменет за студенти, но и за луѓе во работен однос кои сакаат да го надополнат своето знаење и истовремено да си го улеснат работењето. Значи ова е некоја втора група која го заврши курсот за 3D Max и Вирей од Autodesk Македонија во Штип.
имаме најава и за трета група и јас сум многу изненаден за интересот кој го пројавија Штипјани и околните места околу Штип за сертифицираните курсеви на Autodesk Македонија за 3D Max и V-Ray. Во првиот циклус имавме 7 студенти, сега во вториот веќе се дуплира бројот, имаме 13. Сите го завршија тренингот успешно, сите ги направија своите модели и сега студентите ќе си ги добијат своите дипломи. Значи, светски признати дипломи од Autodesk Македонија. Мислам дека ќе продолжам и понатаму со курс 3D Max. Јас сум запишана на мебел и интериер и баш ми е од потреба овој курс и мислам дека ги проширив моите знаења од оваа област. На крајот од курсот ја добиваат, како што кажав ми прошлиот пат, сертификат директно од Autodesk Америка, кој важи за цел свет. Со зголемениот број на курсисти се зголемува и интензитетот, односно колку пати неделно. Значи, понапред имавме два пати по еднаш, сега два пати по два пати. Значи, среда и петок имаме часови, но тоа зависи од групата со која што ја правиме. Исто така е различно, значи варира од град до град. Еве на пример ова е во Штип, исто така се држат истите предавања во Скопје и во Битола, а и во Тетово од пред 2 месеци. Планирате ли да држите курсеви во некои други градови од Источна Македонија, на пример Берово, Делчево, Пекчево, каков е интересот таму? Сега за сега, значи имаме од Источна Македонија само во Штип, но се надеваме, значи ако има интерес да се прошири и во источните делови. Така, јас сум иначе дипломиран градежен инженер по професија. 12 години се занимаваме со градежништво и работам во приватна градежна фирма. Значи посетувањето на овај курс од 3D Max, значи кај мене е од големо значење, бидејќи досега чувствувах една празнина во однос на моделирање, односно реалното прикажување на објектите и внатрешноста на еден интериер што треба да го прикажеме на нашите коментенти и муштери. Значи, јас сум студент по информатика. Дипломата ќе најде, ќе ми овозможи да се стекнам со обемно познавање од 3D Max. Значи, моделирање најмногу на објекти на од областта на архитектурата, згради, некој внатрешен интериер. Колку време ви беше потребно за да го совршите програмот? За да го совршиме програмот, ни беа потребни околу основно ни беше околу 14 недели. Значи има уште една група во најава. Таа ќе стартува за едно 2 недели со обука. Каде може да се пријават заинтересираните? Значи на www.autodeskmakedonia.com и на www.edukacijaanimacija.com ги има сите потребни информации во врска со сертифицираните курсеви. Јас би ги повикал сите архитекти, дизајнери да ги посетат страниците, пошто стварно им треба софтверот. Отворени се вратите за сите што се заинтересирани да изучуваат било што што е поврзано со 3D, моделирањето, анимацијата и значи глобално се што е во врска со 3D, може слободно да ги изучуваат курсевите. Деталите ви се познати, мотивот голем, па сега останува само да се пријавете и да бидете дел од следниот трет циклус. За крај секогаш останува предлог филмот. Понеделнички погледнете го филмот Дун Джон, интересна драма, романса, комедија. Под режисерската палка на Јосип Гордон Левит. Од вашето време ќе одземе час и 30 минути. My ride, my family, my church, my boys, my girls, my porn. Body, pad, ride, family, church, boys, girl. That's her? That's definitely her. She's a dime. Oh, this girl's more than a dime, bro. Oh, my God. Were you in love with this girl already? Sure, I've seen this girl. Oh, my God. What's her name? What's her name? Why'd you say yes to me? I'm just going to have to wait to find out. All right, I got time. You're cute. I like you. Oh, yeah? Yeah. Listen, you want to know the truth? You're the most beautiful thing I've ever seen in my life. You like movies? I don't watch too many movies.
the pretty woman, the pretty man, and they drive off into the sunset. Everyone knows it's fake. I love movies like that, you know? Yeah, it's great. But they watch it like it's real life. Нашата приказна завршува овде, но само за денес. Утре гледајте не со многу нови содржини. До следното гледање утре, чао, чао, останете ми во одлично расположение.